Денес официјално во употреба е пуштен експресниот пат Крупиште-Кочани, кој овозможува побрзо и побезбедно движење како на граѓаните од источниот регион, така и на сите граѓани кои транзитираат овде. Денеска пуштаме во употреба токму ваква значајна инвестиција за целиот источен регион, односно делницата Крупиште-Кочани од експресниот пат Штип-Кочани. Со оваа инвестиција уште еднаш ги потврдуваме нашите заложби за рамномерен развој на целата држава и обезбедување на подобра конекција помеѓу градовите. Со изградбата на експресниот пат се овозможува брзо и современо поврзување помеѓу Штип и Кочани, со што го забрзуваме и олеснуваме патувањето на граѓаните од овој крај. Се намалуваат километрите пат и времетраењето на патувањето, но најважно од се, се зголемува и безбедноста во сообраќајот. Првата фаза од изградбата на експресниот пат беше завршена во 2020 година, односно делницата од Штип до Крупиште, а денес истиот е целосно завршен. Вкупната должина на новиот експресен пат е 28 километри, а вредноста на целокупниот проект е околу 40 милиони евра. Експресниот пат е со висок квалитет на градба. Ширина на патот е 11,4 метри и има четири ленти, а тоа по две коловозни од по 3,5 метри и две ленти за застанување од по 2 метри, како и две рабни ленти од по 0,20 метри. Ова е само еден проект со кој источниот регион се развива, а министерот Бочварски најави нови проекти за доразвивање на регионот. Од регион кој претходно целосно беше заборавен, денеска од истокот создадовме регион на просперитет, регион на нови инвестиции, на нови работни места, подобро, модерно и безбедно живеење на граѓаните. И овој експресен пат е еден доказ за тоа. Изградивме модерно патно решение и патна врска од Штип до Кочани, со кое го подигнавме нивото на безбедност во сообраќајот. Ова е втор експресен пат кој годинава се става во функција во овој дел од државата, откако претходно во употреба беше пуштен и патот Штип-Радовиш.